Лицемерно е кога Шикеринска збори за лицемерие, бидејќи таа е заменик претседател на лице кое што е два пати аболирано за сторен криминал. Лице кое што во минатото сите ние го гледавме како води политика по принципот евро за батето, евро за другите. Лицемерно е кога Шекеринска збори за лицемерие, а притоа ниту во еден момент не споменува висок функционер, доскорошен директор, како туце со банкноти става во кофер. Исто така е лицемерно од Шекеринска да зборува за лицемерие, наместо да се фокусира на рекетот на Луи Витон, куферот полн со евробанкноти, на траст судските одлуки. Впрочем е лицемерно Шекеринска да зборува, доста е од транзициони политичари, истрошени политичари, кои што наистина, покрај празните флоскули кои што се дел од нивниот политички хабитус, немаат ништо што да понудат на граѓаните. Време е луѓе кои што се мотивирани, кои што позади себе имаат голема биографија, да понудат нешто поразлично од ова политичко мучуриште што го нуди ова раководство на СДСМ предводено од Зоран Заев.